Повтор пат јавната локална на библиотека Илинден креира топ-5 листа на мажи на читатели во библиотеката. Оваа година на листата се најдоа Доовски Сашко, Чучурски Александар, Белогаски Александар, Матеј Вучевски и Даниел Ристовски. Честитки до сите нив, посакувам и понатаму да бидат наши редовни читатели. Бројот на наши членови жени и понатаму е многу поголем за разлика од нашите членови мажи. Ете еден апел или мотивација до сите мажи од нашиот град да дојдат во библиотеката, да се зачленат и да читаат книги, затоа што да се потоне во добра книга е навистина добро, без разлика дали си маж или си жена.